Стефан, благодарам за оваа средба. Да ги поздравим и економија се разве, да ги поздравиме новите пратеници со собранието на Република Македонија. Чесни луѓе, добри луѓе, еден аплауз, може ли за нив? Јас сакам да ве поздравам сите што доаѓате на овие средби, навистина огромни средби. Може би јас направив стотици средби во изборна единица 2. Ќе остане секое место покриено со оваква средба. Нема да бегаме од народот, ќе се соочиме со сите граѓани, се разбери со нашите поддржувачи, симпатизири, но и секој добре дојде. Мора да си признаеме дека ВМРО-ДПМ многу работеше во минатото, но имаме и грешки. Затоа тие грешки сега во опозиција треба да ни видат зрелост, односно да научиме од тоа и да одиме со крената глава. Затоа велиме и исправи се Македонија, да се исправиме ние, но да не заборавиме што направија овие на власт 3 години. Да не зборам за сите зовуми, ги знаете многу добро. Ме замолувам сите. И сакам еве јавно се обраќам и пред камера да им порачате на сите пријатели и соседи да ни ја дадат поддршката. Бидејќи се појавија многу мали сателит партии што сакаат единствено да земат гласови од ВМРО-ДПМ. Формирани за една цел. Како да се ослабне ВМРО-ДПМ за некако СДСМ да има помала разлика. Секој глас даден за таквите партии е исто еднакво даден глас за СДСМ и за САЈ. Тоа значи дека утре повторно ќе продолжат со овие црни сценарија. Би текнува 2016 година, убаво кажувавме пред целиот народ. Што се очекува за Македонија? Што се планира? Граѓаните ни ја дадоа довербата, но не толку голем број. Сега ни треба поголема разлика. У Гази Баба сигурно ќе победи. Во Македонија сигурно ќе победиме. Но мора да направиме поголема разлика. И затоа почнувам овие неколку дена при крајот на кампањата да се обраќам и до вас, но и до сите граѓани што ќе не следат, да не даваат глас за помали партии, зашто се фрлени тие гласови. Не можат ништо да променат, а ги слушам, ветуваат се и се што. Ние ветуваме реални работи. Оваа програма обнова на Македонија не е огромна програма. Треба луѓе да ја сработат, но внимателно, прецизно најавуваме проекти. И тие ќе ги остварим. Еве, јас имав можност тука во Гази Баба да посетам најголем дел од населените места, мислам дека уште еден ден сегде ќе отидам. Има доста локални проблеми. Еве, кој се спомна за дел од локалните проблеми. Јас ќе ве замолам веднаш по оваа кампања да изберете градоначалник од ВМРО-ДПМН и веднаш тоа да се случува после овие избори за овие проекти да се остварат. Зборам за оние ваши локални проекти, зашто сеа камче нема помрднало. Камче. Ниту пак ќе се помрдне. Единствена цел овие 3 години беше како да ги напунат торбите, како да искрадат од тендерите, да се напунат со криминал и корупција и да се прави прогон врз оние што не мислат како нив. Затоа ве замолувам сите. Во Гази Баба да направиме најголемата победа, да направиме тука најголемата победа, за утре да си помогнеме едни со други. Овој пат не гласаме само за локални проблеми. Прво гласаме за ВМРО-ДПМ, за Македонија и за нашите деца. Знам дека сте поискусни, најголем дел од мене повозрасни, сте поминале многу ни животот, но да не дозволиме да остане некој повторно да се игра со нашата судбина и судбината на нашите деца. Јас знам дека тука ќе победиме. Ве охрабрувам сите да искочите, иако се гледаме со маски на дистанца, да направиме најголемата разлика у Гази Баба, изборна единица 2 да биде со најдобар резултат од сите изборни места во Македонија. Фала ви што доаѓате, сте ми живи и здрави. Убава енергија, победничка енергија, да ја продолжиме.